Со Државна лотарија, среќата е насекаде. А ова е Среќа во движење. Среќа во движење ве шета по градови и среќни места и запознаваме среќни луѓе со Кристина Димитри и Дејан Лилич. По езеро, на планина, насекаде убавина. Денеска ќе се освежиме овде во Маврово. Ајде со нас во Маврови Анови. Во летните горештини треба да се побегне на планина. За сите кои што ќе се одлучат за Маврово, среќата може да ве пресретне во Маврови Анови. Добар ден, госпоѓи, како сте? Добре. Ние сме од Државна лотарија, ние шетаме среќата, таа ве најде токму вас. Дали ќе се согласите да ми одговорите на три прашања? Нема проблем. Дали сте учесник на игрите на среќа на Државна лотарија? Да. Која е вашата омилена игра на среќа? Лото, грепки, па сите игри ми се најомилени. Што доаѓа, ја пробувам по некоја грепка. Дали имате некоја добивка? Па имат. Не многу големи, а имат. Добро, да одиме сега на среќното место, па да си ја пробаме среќата. А ние стигнавме во Госан, среќното место во Маврови Анови. И време е да го поставиме главното прашање. Дали сте спремни? Спремни. Државна лотарија, како општествено одговорна компанија, на сите рекламни објави потенцира една објава упатена до учесниците на игри на среќа на возраст над 18 години. Како гласи пораката? Играј одговорно. Ви благодариме, одговорот е точен. Сега ќе ве наградиме со Среќа Плюс и имаме инстант лозови. Се надевам дека ќе ви донесат среќа. Ова е за вас, како поддршка на госпоѓата која што беше дел од квизот. Повелете, ова се инстант лозовите. Благодарам. Ви посакувам среќа и се надевам дека ќе се гледаме повторно. Фала, секогаш. Повелете, во Маврово секогаш. Ова е Госан или кафе бар Кабала во Маврови Анови. Среќата е среќа и таа среќно си живее. И во котлините и на планините. На сите влюбеници во Маврово над 18 години им препорачувам да дојдат на средба со среќата и да додадат возбуда и забава со нашата инстант лотарија. Ова беше Среќа во движење. А вие не заборавајте да вежбате радување, затоа што можеби ние се наоѓаме некаде зад аголот, а среќата е насекаде.